Почитувани медиуми, почитувани граѓани. СДСМ годинава продолжува со инвестициите во инфраструктурата, во капиталните проекти кои се гарант за рестарт на македонската економија и основа за подобри услови за економијата и подобар живот за сите граѓани. Во буџетот за 2021 година за капиталните инвестиции се планирани околу 23 милијарди денари, што е за 20% повисоко во однос на минатата година. Во моментов, 840 милиони евра се инвестираат во изградба и рехабилитација на 400 километри патишта низ целата држава. Се градат над 59 километри автопати, над 104 километри експресни патишта и 20 километри локални патишта. За оваа година се планирани 25 проекти за изградба или реконструкција на водоводна и канализациона мрежа со вкупна вредност од 12,7 милиони евра. Во наредната 2021 година и во општина Кавадарци ќе се реализираат инфраструктурни проекти од исклучително значење како за Кавадарци, така и за целиот овој регион. Во 2021 година планирана изградба на целосно нов затворен базен овде во Кавадарци. Во 2021 година планирана исто така и обнова на патот до Дреново, рехабилитација на патот Кавадарци-Неготино, изградба на систем за наводнување во Брушани, нови водоводни и канализациони мрежи, како и отпочнување со градба на патот до граничниот премин Пулјевац. Сите овие проекти се во заедничка соработка помеѓу општина Кавадарци и владата предводена од СДСМ. Инвестициите во инфраструктурата остануваат и оваа година. Во овие нови околности наш врвен приоритет. СДСМ, како одговорна партија, преку институциите што ги предводи, останува посветена на креирање и реализација на мерки, политики и проекти што се во интерес на граѓаните и државата. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.